Добро, значи така, тоа е долга приказна, некаде околу 8-9 години, претходната власт немаше слух за оваа работа, иако нашето училиште, поточно земјоделската струка, се смета за струка која треба да има земјиште за да ја обавува практичната настава или поточно да се врши едукација на учениците. Бидејќи знаеме, претходното земјиште го имавме во близина на училиштето, но овде дојдоа Агрохор, па потоа се изгради асфалтниот пат Проседниково Дабиле и не беше возможно ние да обавуваме практична настава. После долги години, ете, оваа година, со помош на владата, успеавме да дојдеме и до земјиште кое изнесува околу 20 хектари. Земјиште ќе биде лоцирано во атарот на село Моноспитово, во Моноспитовско блато популарно наречено, да, наидовме на добро земјиште, а сега ќе треба да се изведат и другите работи. Значи, ние добивме и имотен лист. Сме веќе во состојба и ги посејавме првите 80 декари пченица. Но тоа не се сведува на ова. Значи, ние таму имаме замисла да изградиме објект каде ќе бидат сместени нашите приклучни машини, трактори, еден вид училница или гардероба за учениците, вециња и други работи. Тоа со помош на општина Струмица, со градоначалникот, разговаравме каде треба да бидат издвоени средства, да биде направен овој објект. Потоа ќе биде обезбеден превоз на децата, кој превоз ова година ќе биде со редовниот превоз или како, а понатаму се надеваме дека ќе добиеме некој минибус или слично. Значи, тука покрај ова пченица, бидејќи е голема површината, ние ќе имаме направено неколку оранжерии, потоа ќе имаме малинарник, овоштарник и ред други работи кои што децата треба да ги осознаат, тоест да се едуцират, и се што е потребно ќе го обавуваме во нивен интерес.